Глава 11. Кој ги украде слатките? Кога пристигна Алиса и Грифонот, кралот и кралицата, срце седеа на тронот обкружени со огромна толпа, секакви малечки птици и зверки, како и целиот шпил карти. Джандарот стоеше пред нив окуван во синџири, додека од двете страни почуваа војници. Белиот зајак беше надалеку од кралот и во својата една рака држеше труба, а во другата пергамент свиткан во ролна. Среде судницата стоеше маса со голем сад сладки. Изгледаа толку вкусно, што на Алиса баш и се пријаде кога ги виде. Колку би било добро побрзо да завршат со судењето, си помисли, за да ни дадат да се послужиме. Но се чинеше дека тоа нема да се случи, така што Алиса почна да ги наблюдува работите околу себе за да ја помине времето. Алиса никогаш порано не била во судница, но беше читала за нив, поради што беше многу задоволна кога свати дека знае кои се називите на луѓето и работите околу себе. Е него судијата, си рече, се познава по периката. Патем, судијата беше самиот крал. Ја носеше круната врз периката, од што се гледаше дека му е неудобно, а и лошо му стоеше. Ова тука е ложата за поротниците, си помисли Алиса. А оние 12 суштества, знаете, мораше да ги нарече суштества, оти некои беа животни, а некои птици. Предпоставува дека се поротници. Овој збор си го повтори 2-3 пати горда на себе, си помисли. Со право, дека многу девојчиња на нејзина возраст не го знаеја значењето на овој збор. Сепак, немаше да сгреши ако кажеше и порота. 12 мина поротници занесено пишуваа на своите табли. Што ли прават? Му шепна Алиса на Грифонот. Сигурно немаат што да запишат, оти судењето не е ни почнато. Си ги запишуваат имињата, ја одговори Грифонот со шепот, да не случајно ги заборават пред да почне судењето. Колку се глупави, викна Алиса напречено, но веднаш сопре, оти белиот зајак извика. Тишина! Пошто кралот си ги стави очилата и тревожно погледна наоколу да види кој зборува. Алиса виде, не баре можеше да им цирне преку рамото, додека сите поротници напишаа. Колку се глупави. На своите таблици успеваа да забележат дека едниот не знае како се пишува глупави и побара помош од тој што седеше до него. Каква каша попара ќе им бидат таблиците до крајот на судењето, си помисли Алиса. Еден од поротниците имаше моливче што шкрипеше. Алиса не можеше да го поднесе ова, па отиде на другиот крај од судницата, застана зад него и успеа да му го џапне. Го стори тоа толку брзо, што кутрото поротниче, тоа беше гуштерчето Бил, не ни свати што му се случило. Па фати да го бара моливчето и бидејќи не го најде, мораше да продолжи да пишува со прст, што се разбира немаше никаква полза, зашто не оставаше траги на таблицата. Гласнику, прочитај ги обвиненијата, рече кралот. Во тој миг, белиот зајак 3 пати дувна во трубата. Потоа, го отвитка пергаментот и почна да го чита следното. Кралицата срце испече сладки. Тој ден сред летната жега. Джандарот срце, кој сакаше сладки, ги грабна и фати да бега. Донесете ја пресудата, ги рече кралот на поротата. Чекајте, чекајте. Зајакот веднаш се вмеша. Има многу пред да стигнеме дотаму. Повикајте го првиот сведок, рече кралот, пошто белиот зајак 3 пати дувна во трубата и извика. Прв сведок. Првиот сведок беше шапкарот. Влезе со шолја чај во едната рака и парче леб со путер во другата. Се извинувам, ваше височество, почна да зборува тој, што ги донесов работите со себе, но не го бев завршил чајот кога ме повикаа. Требаше да го завршите, рече кралот. Кога го почнавте? Шапкарот го погледна дивиот зајак, кој беше влегол по него во судницата, фатен под рака со сонливецот. Мислам дека беше 14 март, рече. 15, рече дивиот зајак. 16, додаде сонливецот. Запишете, им рече кралот на поротниците
кој посветено ги запишаа сите 3 датуми на таблиците, а потоа тоа ги собраа и резултатите и го претворија во шилинзи или пени. Извадија шапката, му рече кралот на шапкарот. Не е моја, рече шапкарот. Украдена, извика кралот, вртејќи се кон породата, која мигновно го забележа тој факт. Ги чувам за продажба, додаде шапкарот како објаснение. Немам свој, шапкар сум. Во тој миг, кралицата си ги стави очилата и почна да зјапа во шапкарот кој пребледе и се сплетка. Да го слушнеме вашето сведоштво, рече кралот. И не се препротресувајте, оти на лице место ќе бидете ликвидиран. Посе изгледаше дека ова воопшто немаше благопријатно дејство врз сведокот. Почна да цупка од едната нога на другата и да гледа вознемирено во кралицата. А во сета оваа збрка откри се цел зала од шолјата за чај наместо од парчето леп со пудер. Токму тогаш Алиса почувствува нешто навистина чудно што многу ја збуни, сето дека не свати за што се работи. Повторно растеше. Си помисли да стане и да го напушти судењето, а сепак реши да остане таму додека ја собира. Ако можеше да не ме притискаш толку, рече сонливецот кој седеше до неа. Едва и дишам, не е до мене. Понизно рече Алиса. Растам. Тука немаш право да растеш, рече сонливецот. Не траски глупости, рече Алиса. Овој пат похрабро. Знаеш многу добро дека и ти растеш. Да, но јас растам со усул, рече сонливецот, а не вака излутено, со тоа стушено стана и замина од другата страна на судницата. Сето ова време, кралицата не престана да сјапа во шапкарот и токму кога сонливецот премине на другата страна од судницата, му рече на еден од судските чиновници. Донеси ми го списокот пеачи од последниот концерт, при што шапкарот толку почна да трепери, што си ги истресе чеврите од нозе. Да го слушнеме вашето сведоштво, налутено проговори кралот, или ќе наредам да ве ликвидираат. Без разлика колку сте припротресен. Јас сум сиромав човек, ваше височество, проговори шапкарот со растрепереното главче. И се уште не бев почнал да пијам чај, пред околу една недела, и почна и лепи путер да снемува, и лилјаците да летаат. Што прават лилјаците? Рече кралот. Летаат, одговори шапкарот. Нормално дека лилјаците ќе летаат, остро одговори кралот. Мислиш дека сум глуперда? Ајде продолжи. Јас сум сиромав човек, продолжи шапкарот. И повеќето работи потоа летаа. Само дивиот зајак рече. Не реков, мигновно извика дивиот зајак. Рече шапкарот. Негирам, рече дивиот зајак. Како и да е, сонливецот рече. Продолжи шапкарот вознемирено, зиркајќи наоколу да види дали и тој ќе негира. Но сонливецот ништо не реагираше, оти спиеше како заклан. Потоа, продолжи шапкарот, си пресеков уште едно парче леп. Но, што рече сонливецот? Праша еден поротник. Тоа не паметам, рече шапкарот. Мора да се сетиш, забележа кралот, или ќе ти летне главата. Шолјата чај и парчето леп со путер му се лизнаа на шапкарот од раце. Тој падна на едно колено. Јас сум сиромав човек, ваше височество, почна да зборува. Имаш сиромав речник, му рече кралот. Во овој миг, едно од морските прасни испушти радосен восклик, кој веднаш беше задушен од страна на судските чиновници. Доколку не го разбирате овој израз, сега ќе ви објаснам како изгледаше тоа. Имаа голема платнена торба со врвци на отворот. Го пикнаа внатре морското прасе со главата удолу, а потоа силно ги врзаа врвците. Драго ми е што видов како ова изгледа, си помисли Алиса. Оти многу често читам повесниците. На крајот од судењето изби Аполус што веднаш беше задушен од страна на судските чиновници. И никогаш не разбрав зашто станува збор се досега. Ако толку имаш да кажеш за овој случај, тогаш можеш да се симнеш и да си одиш, продолжи кралот. Не, можам да се симнам пониско од ова, рече шапкарот. Веќе сум на подот. Тогаш седни си и оди си, одговори кралот. Во тој миг уште едно морско прасе воскликна и беше задушено. Завршивме со морските прасини, си помисли Алиса.
Од сега ќе е се полесно. Повеќе би сакал да си го допием чајот, рече шапкарот вознемирено, зиркајќи ја кралицата, кој го читаше списокот со пејачи. Слободен сте, рече кралот, пошто шапкарот брзо ја напушти судницата, заборавајќи дека дури чевлите да си ги обуи. И симнете му е главата надвор, му рече кралицата на еден чиновник, но шапкарот го беше снемало пред тој да се врати. Повикајте го следниот сведок, рече кралот. Следниот сведок беше готвачката на војводката, која в рака носеше црн пипер. Алиса веднаш претпостави за кого се работи, што луѓето кои седеа во вратата наеднаш се раскиваа. Да го слушнеме вашето сведоштво, рече кралот. Нема, рече готвачката. Кралот вознемирено го погледна белиот заек, кој му дошепна на кралот. Вашето височество ќе треба вкрстено да го испита овој сведок. Што се мора, тоа е, рече кралот натажен. Потоа ги прекасти рацете и толку се намурти, што очите речиси му ги снема. Па со длаво глас проговори. Од што се прават сладки? Главно од пипер, рече готвачката. Сируп, се слушна едно сонливо гласче зад неа. Фатете го сонливецот, списка кралицата. Изфрлете го од судницава, задушете го, штипнете го, пресечете му ги мустаките. Целата судница ја опфати неколкуминутна општа збрка во која сонливецот го изфрлаа надвор. А кога сите повторно се стиши и се смирија, готвачката веќе ја немаше. Нема врска, рече кралот со големо олеснување. Повикајте го следниот сведок. Додавајќи под мустек на кралицата. Драга моја, те молам, ти да го испитуваш следниот сведок, ме фркна главата. Алиса го гледаше белиот зајак како невешто пребарува низ списокот. Љубопитна да види каков ќе биде следниот сведок. Оти се уште не слушнавме вистинско сведоштво, си рече. Замислете си само колку беше изненадена кога белиот зајак со пискавиот и продорен глас го извика името. Алиса!